На помошниот терен на градскиот стадион во Штип од 4 до 6 јули под отворено небо ќе се реализира Д фестивал. Фестивалот за прв пат се организира во Штип, а годинава е со хуманитарен карактер, односно преку Супорт Кочани, сите средства ќе бидат наменети за настраданите од пожарот во дискотеката Пулс. Влезот за сите ќе биде бесплатен, со можност да се донира преку купување онлайн карти по цена од 1500 денари. Годинава Д фестивал ќе се одржува како хуманитарен фестивал. Целосно ќе биде посветен во и промотивно и од аспект на начинот на спроведување на овие активности ќе бидат посветени кон поддршка на иницијативата Сапорт Кочани. Имено ова и се организира заедно со нивна соработка. Влезот за посетителите на Д фестивал годинава за сите ќе биде бесплатен. Тоа е клучен момент кој што треба да го потенцираме, меѓутоа ќе постои така наречен хуманитарен билет, кој што веќе од денеска ќе биде достапен за продажба онлайн преку интернет страницата на mktickets.mk, а сите средства од овие хуманитарни билети целосно ќе бидат наменети и одат во поддршка на иницијативата Сапорт Кочани. На овогодинешното издание на Д фестивал ќе се представат над 30 изведувачи од земјава и странство. Ќе има поставено две сцени на помошниот терен на градскиот стадион во Штип и се очекува голем број посетители од државата и странство. Тука се Архангел, Кирил Џајковски, кој што ќе настапи во придружба на TK Wonder и Руц Манај, Мизар, Фолтин, Љубојна, Пијан Славеј, Паркети и би како премин, можеби, на помладата, условно кажано, генерација од музичката сцена, Дина Јашари, Пичвајс, Доуп куќата, Последен удар, Принцес Донацу, Дон Плеја, Зи, Мата и Фолц, Кем, Мојра, Никартик, Гвас, диџеј Флудер и диџеј Мана. Тоа се накратко само споменати сите македонски изведувачи. Општина Штип е со обврска да обезбеди електрична енергија, вода и локација за самиот фестивал. Сите сместувачки капацитети ќе бидат ставени на располагање на гостите од страна, бидејќи оваа година нема да има кампинг зона. Д фестивал ќе додаде вредност преку богатата културно-забавна програма, нешто кое што е наша примарна обврска како локална самоуправа. Не е обврската само да се гради инфраструктура, наша обврска е да го збогатиме културно-забавниот живот, да ја негуваме културата во нашиот град. И Штип е град кој што, како ретко кој друг град, има богата културно-забавна програма во текот на цела година, а Д фестивал е нешто кое што го започнуваме веќе од оваа година како новитет и сум сигурен дека ќе го привлече вниманието на илјадници гости од страна. Ќе имаме обврска да бидеме добри домаќини. Д фестивал прв пат се одржал на 1 август 2011 година во Дојран со 12 артисти, 950 посетители, тогаш без волонтери и организации. Во 2024 година на Д фестивал учествуваат 320 музичари на шест сцени од 17 држави. Дел од фестивалот беа 120 организации и исто толку волонтери. Ова е единствен фестивал од ваков тип во државата и тенденција е годинава да се надминат сите поставени рекорди.